По подолго време завршена е реконструкцијата на улицата Панче Караѓозов, која во подолг период беше во прекин поради временските услови. Станува збор за реконструкција која опфаќаше менување на канализациона мрежа, асфалтирање и реконструкција на тротоарите кои чинат вкупно околу 13 милиони денари. Станува збор за улица која што е финансирана од Светска банка. Сакам да појаснам дека средствата кои што се обезбедени од Светска банка се аплицирани преку ресорното Министерство транспорт и врски, а проектот е на Општина Штип. На оваа завршница овдешните жители чекаа долго време, но сепак задоволни од сработеното, мислат дека ова е решение за подолг период. Редно време, бидејќи од подолг период така стое неповторена со друг асфалт. Инвестиција што можда малку скапа, али тоа е за 30, 40 години тоа ќе трае. Па редно бе, ама види, копаа, канализација ставаа, горе канал попунуваа, многу, тротоарите широки многу. Па време е, како не е време? Требаше на време да заврши ова. Од кога е така стои? Асфалтирањето во овој дел од градот продолжува и понатаму и Јорданов најави реконструкција и на други улици. После изведувањето на овие активности и завршувањето на улицата Панче Караѓозов, исто така следни проекти кои што се со средства обезбедени од Светска банка ќе бидат улиците Пети конгрес, Браќа Даневи и Солидарност.